если задолжить за то есть забавный отдел, значит, кажется, то ясный отдел, как он функционирует в IT в реальности, значит, как выявляет на сцену Станова. CSPM е насочен кон хел секторот и во оваа прилика тука заедно со GS1 ќе презентираме решенија кои што ќе помогнат за полесно користење на сите работи кои што се во една здравствена установа. Пред се, фокусот ќе биде на пратење на средствата, значи на една чиста канцеларија или установа, каде што секој документ знаете каде се наоѓа, а исто така и во однос на средствата. Значи, самото решение се вика IFIT, значи Integrated File Tracking System, кој што овозможува пратење на сите документи.